Во здравствениот дом Нада Михајлова во Пробиштип денеска беше презентиран новиот специјализиран ултразвучен еходијагностички систем, набавен со средства обезбедени од Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Следи периодот од 3 месеца, каде ќе вработените специјалисти ќе бидат испратени на сертифицирани обуки, што значи после 3 месеци почнуваме со мој термин за ехоапаратот. Дополнително во тек е испораката на дигитализер за рентген апаратот, кој ќе овозможи дигитални прецизни рентгенски слики и значително пократко време на обработка на резултатите. Новата технологија ќе биде инсталирана и ставена во функција во текот на следниот период. Значи, може да се користи за прегледи на дојка, на абдомен, на срце, така да покрива повеќе специјалности и ќе биде значаен за дијагностиката, раната дијагностика во овој дел од земјата. Со оваа набавка, здравствениот дом Нада Михајлова во Пробиштип станува еден од технолошко опремените домови на примарното здравство во источниот регион.